Потребно е да се грижите за вашиот автомобил, а истиот редовно да го сервисирате, па за сѐ да биде во најдобар ред. Табмак ви нудат акумулатори од брендот Весна, кои се висококвалитетни производи со долг животен тек и одлични стартни способности при нормални, но и при ниски температури. Грижата за вашиот автомобил секогаш препуштете ја на професионалци. Говорник и екстракометен репрезентативец на Македонија, денеска успешно стои зад приказната на првата агенција за спортски маркетинг. Често го гледате и зад спортските анализи, а денеска во улога на мој возач во најновото издание. Идоли и сѐ друго. Значи, како гледаш ракомет, гледаш идоли. Тогаш беше Македонската лига многу подобра од ова сега што е. Во смисла и подобра, и поквалитетна, и поизедначена, и сѐ. Гледам и поинаку работите и да ги гледам на таа позиција, кој е некој сличен на мене или ова, па пошто воопшто, барем поред мене, идолите ги бираме и по тоа кои се по конституција слични, по позиција, нормално, не може да ти е идол некој кој што не е сличен на тебе. Така да, тука, така ја барем во клубот и домашни и од странство, условите тие сами ги подигнуваа, имаа побарувања поголеми и едноставно ние влегувавме веќе во еден полупрофесионализам. Станувавте полека сериозен тим. Да, полека веќе имавме тренинзи по два. Кој не мислел, не е битно, не го обележале. Да. Благодарение, ете, можам да кажам, на претседателот на Ракометната федерација, кој што и луѓето околу него, кој што некој се сетил дека јас не сум на адекватен начин испратен на таа репрезентација. Ми се јавија и ми кажаа дали ти се, од таа страна сум сосем задоволен. Вие во Металург останавте и по завршувањето на вашата спортска кариера како маркетинг директор. Знаеме што се случи со Металург по нивната најуспешна сезона. Како човек кој што беше дел од Металург повеќе од една деценија, каде мислиш дека настана главниот проблем за после толку успешна сезона да има толку голем пад? Многу тешко прашање. Поголеми екипи во Европа и во други спортови се случува да малку паднат, да кажам, во квалитет и да имаат подруги амбиции и да имаат, она што е олеснително за Металург е што навистина овие изминативе 6-7 години преку академијата, а и преку овие селекциите што ги има, направи една многу добра база на играчи. Мислам дека нема клуб во Македонија, барем ја не знам, во ракометот се развие во буквално да го продадеме, што викам, во секоја смисла. И така дојде ситуацијата да ја дојдам во контакт со маркетинг. По принцип сум човек што во природа кога ќе се фати сега за не. Спортот воопшто. Што значи тоа? Тоа значи газење снег. Тоа, значи, агенција отварање за спортски маркетинг, значи дека отвараш нешто кој што Е, повторно Филип Втори имаше предавање за здрава исхрана, нашиот партнер, не знам, Виталија имаше исто така во дел на друг. Имавме предавања, имавме неформални предавања во смисла како што, кога се легнува, значи за тоа беше строго, како треба да се однесува, како цела екипа да дојде на јадење. И да, но тука мора да потенцирам дека наш таргет се децата надвор од Македонија, кои што се потекло од Македонија. Значи, тие ни се исклучително важни. Лани имавме седум деца надвор од Македонија што живеат во Шведска, Франција, Исланд, во понатамошната фаза со на решавачкиот меч со ова. Не дека ние против Полска не можеме. Значи, им кажав дека ако Полска загуби од Македонија, не знам што би барала, а тие очекуваат многу од оваа европска, затоа што оваа европска е круна на кариерите. Хаос и ако се сите, значи, нервозни, а нема повеќе смирени возачи, би било општ хаос. Јас сум од тие кои покушаваме некако да нели, бидат многу клучни во целата спортска кариера, посветеност и дисциплина, но сега вака гледано, после толку искуство, бевме, нели, цело време во контакт. После една година помината во Словенија, по преговори и размислување, се вратив одма назад и од тогаш. Може некогаш да го достигне успехот. Голем удар беше тоа што се случи, затоа што во клуб што функционира, па од таква екипа само да заминат пет играчи во све нормално, е тешко да Тешко. Пласман на светско првенство во Хрватска за нас многу важен. После, нели, таа смена на генерации што ја говориме толку време. Вие од секогаш сте играле на позиција пикер или можеби сте играле во кариерата и на некоја друга позиција? дека ние можеме, ние, може некој да се задржи таму и дека во кариерата да му биде тоа врв, тоа нема потреба, значи ми треба да работат. Меѓутоа е добар филтер за успешни играчи. Добар филтер, ја така го гледав сето тоа, затоа што има потенцијал и во тие таму, треба правилна работа, треба нормално добри услови да се обезбедат и нека напредуваат, па нека си го бараат патот понатака во животот, ние. Значи, задоволен сум што се однесува до тоа, таа репрезентативна кариера ја завршив. Оваа клубската сѐ уште сум, ајде, во полупогон, така да кажам, тренирам. Чекам да ми се преигра уште малце, па можда да помогнеме така да уште некое време на овие млади дечки кои се таму. Далеку сме од тоа сега дека не знам каков предизвик. Мене, на пример, лично, точно ми беа тие години каде што многу одрекувања од одмори, напоменавме и тие зимски, и летни, и во исхрана, и во уживање во некои други работи, тоа не постои во светот на спортот, нели, затоа што нити е дозволено, нити може да некој го издржи тоа темпо. На исто место, исти простории делат, исти паркинг, исто све е, ете, ја, бидејќи сум љубител на спортот пред се. Можеби во фудбал навивате за Барселона? Не, за Реал Мадрид навивам, но таму што сум го видел, сакам да кажам. Што Реал нема ракомет, но тоа, значи, сум изненаден, моќно возило за убава вожња, комотна и за оние кои имаат потреба од ваков автомобил од овој тип, мислам дека е окей, го препорачувам. И за сам крај кажи ми кои се твоите планови за во иднина и за следната година? Па, прво нека, еве, во новата година нека заврши ова кое започна минатово лето со Работнички како што треба. Да видиме дека Бидејќи ние возиме на сончево време, ама да, секако доаѓа зима во тој период сме од годината, можете да си ги набавите акумулаторите на Табмак од Весна едицијата и да немате проблем ниту со палење, ниту со зима, ниту со никаков друг проблем. Е пресудна, бидејќи патот знае да биде доста тежок. Знае да биде доста тежок, знае да некогаш да се најдете во една таква Доколку ви е потребен одличен акумулатор кој што има неверојатна стартна моќност, дури и на ниски температури, тогаш тука се акумулаторите Весна од Табмак. Новите, освен да речам, да ја доближам песната до публиката, исто така, ако ги погледнете сите мои видеозаписи, ќе видите дека австралиски телефон, а во меѓувреме, додека разговарав, си се шетав по лобито на хотелот, без да помислам дека моите работи ги оставив каде што последен пат седев на, овај, светски поп хитови, значи имаат некои етно примеси, така да тоа е за во денешно време, значи, одлични перформанси, добар интериер, добра јачина на моторот, така да, еве, јас ја препорачувам, топло ја препорачувам на сите љубители на Ти возиш, меѓутоа немаш возачка, што значи дека од задното седиште на новиот Ford Focus ќе уживаме заедно. Само да знаеш дека за овој автомобил велат дека е вистински звер на патот, зошто Сани нема положено сѐ уште? Сани полагаше и извози часови и ги има уплатено сите можни уплатници, ги има научено сите тестови, ама имаше проблем со презимето и не. А доколку на сервис треба да појдете за вашиот акумулатор, тогаш погрижете се тој да е набавен од Табмак. Кај нив ќе најдете палета на акумулатори под името Весна, а пристигнуваат во неколку серии, како Весна Премиум, Премиум Трак, Стартер, Стартер Плус и Стартер Плус Трак. Акумулаторите на Табмак се висококвалитетни производи со долг животен тек, мала потрошувачка на вода, одлични стартни перформанси, како и ниска емисија на јаглеродиоксид. Можеби моментално имаме сончеви и топли денови, несоодветни за овој ноември, но секако треба да се соочиме дека зимата е пред нас, па ви се потребни токму акумулаторите на Тапмак, кои овозможуваат сигурен старт при екстремни климатски услови. Никола постираше: Страничните фиксирачки куќи кај Транзит звучат корисно, но дали се навистина толку силни? Хаштаг чисто се сомневам. Си рековме, ајде да го убедиме. Изгледа страничните фиксирачки куќи сепак се толку силни. Енергијата во движење. Табмак. Табмак акумулатори. Квалитет препознаен од цел свет. Али, што викаат, Господ создал шминки, пудра, римел, руш, затоа сме вакви убави. Да, навистина изгледаш прекрасно, меѓутоа и си премногу згодна. Кажи ми, дали можеби твоето момче е задоволен после сите тие награди што ги собра по фестивалите годинава? Во Дојран во петок. Тоа значи дека таму настапуваш или беше само приватно за да прославиш? Не, приватно да прославиме, нормално. Ти си една од нашите најсексипилни фолкерки. Доколку треба во топ 3 да броиш. Ни постар, брат ми е 13 години постар од мене, јас сум мезимчето. Тоа значи дека многу те мазат, многу те пазат? Да, да, уште од малечка. Со кого си повеќе блиска или со кого повеќе си се карала како дете? Со сестра ми сум поблиска. Сестра ми е десна рака. Секако сакам. Автомобил, ваков сакам. Тоа значи дека новиот Ford Focus ти фати окци и дека ќе направиме нешто за него. Ми фати, сакам Дедо Мраз за Нова година да ми